Приведени две лица од Делчевско и Кочанско направиле сообраќајни несреќи оти возеле пијани. На 28 октомври во 55 минути по полноќ, во Одделението за внатрешни работи Делчево е пријавено дека во село Габрово, Делчевско, патничко возило Опел со бугарски национални ознаки, управувано од О.З., 55 години, од село Габрово, Делчевско, удрило во ограда на негов сосед. При преземање мерки во врска со незгодата констатирано е дека тој е под дејство на алкохол, односно дека го управувал возилото со 1,82 промиле алкохол во крвта, пошто е лишен од слобода. На 27 октомври во Кочани полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Кочани го лишија од слобода Ј.И., 57 години, од село Бања, Кочанско. Претходно тој со патничко возило Југо со кочански регистерски ознаки, кое го управувал на улица Роза Петрова во Кочани, удрил во неколку паркирани возила. При преземање мерки во врска со незгодата констатирано е дека возилото го управувал под дејство на алкохол, односно измерени му се 2,01 промили алкохол во крвта. Двајцата се задржани во полициска станица и по целосно документирање на случаите, против нив ќе бидат поднесени пријави по член 297А од Кривичниот законик, безобзирно управување со моторно возило.